почитувани представници на медиите, почитувани граѓани, денеска сме тука во Порта Влаја за уште еднаш да подначиме дека еден од клучните елементи на нашата програма е дека во Карпош нема да дозволиме зонско паркирање. И тука на ова место ќе изградиме катна гаража со капацитет од 300 возила на 3 нивоа и на тој начин ќе го решиме паркирањето во Порта Влаја. Таа ќе биде првата катна гаража која ќе биде изградена во Карпош за решавање на паркирањето на луѓето од овој дел на Карпош од Порта Влаја. Бидејќи сме денеска во Порта Влаја, би сакал исто така да ви најавам дека покрај катната гаража која ќе изградиме тука, целосно партерно ќе го уредиме овој дел на Порта Влаја со партерно уредување за да можат луѓето тука да си го користат просторот за рекреација. И она што би сакал особено го подлечам и да го најавам и да им го дадам како дел од нашата програма на граѓаните на Порта Влаја, оваа зграда позади нас, која е целосно руинирана. Оваа зграда ќе биде целосно реконструирана, незината фасада, со комплетна изолација, бидејќи се наоѓа на влезот во Општината Карпош и бидејќи е тоа лицето на Карпош која се влегува од страната на Западна Македонија. Исто така, тоа ќе биде нешто што ќе биде од голем интерес и за граѓаните на Порта Влаја, бидејќи тие, како лојални граѓани, како доследни граѓани на Општина Карпош и редовни плаќачи на нивните давачки, заслужиле Општината да се погрежи за нив. Благодарам.